Во пресрет на големиот христијански празник Велигден, вчера во холот на Основното училиште Кузман Јосифовски Питу од Кичево по шести пат се одржа Велигденски хепенинг. Големиот број на штандови беа преполни со детски изработки, уметнички дела и ракотворби изработени од вредните раце на учениците, а тука беа и вкусните традиционални јадења што го символизираат овој ден, изработени од родителите и наставниците. Креативноста и овој пат дојде до полн израз. Сите изработки и јадења на свој начин асоцираа на големиот празник Велигден, пренесувајќи своја порака. Организатори на овој настан се учениците и вработените во училиштето со поддршка на Советот на родители. Благодарение на оваа соработка, Велигденскиот хепенинг и оваа година имаше голема посетеност. Велигденскиот хепенинг прв пат почнавме да го организираме во 2011 година на идеја на група наставници и на идеја на неколку родители, членови во Советот на родители. И еве веќе шеста година успешно го организираме. Предпразнично расположени се учениците, родителите, вработените и секоја година е се подобро и подобро. Настанот предизвика голем интерес кај учениците, родителите и жителите на Кичево, кои масовно го посетија хепенингот и буквално немаше посетител да го напушти училиштето без да купи од велигденските изработки. Ние редовно учествуваме на хепенингот секоја година, како родители. Па, ова е се праено домашно нешто, нешто украси велигденски има, благо, солено. Значи, овие се родителите, сите што учествуваат секоја година. Јас како претставник од Советот на родители при Основното училиште Кузма Јосифовски Питу, секоја година го организираме овај велигденски хепенинг. Навистина е прекрасно чувството да се учествува, бидејќи на едно место се собрани и родителите, и децата, и наставниците. Навистина е прекрасно дружење и порачува да продолжи да се празнува овој хепенинг. Дали ти се допаѓа денешниот хепенинг? Да, многу ми се допаѓа, има многу убави работи. Што си купи ти денеска? Си купив укравче и некој јадење. Ти си ученик во ова основно училиште, така? Да. Кое одделение си? Четврто одделение. Изминативе години учествуваше на хепенинзите? Да. Све имаме, велингденски јајца, све. Продадовте нешто или има уште нешто? Све. Така, редовно учествуваш на хепенингот? Да. Ти се допаѓа? Да, многу. Собраните средства и оваа година ќе бидат искористени за набавка на нови лектирни изданија со кои ќе се подобри наставниот процес во училиштето. Во изминатите години, како што истакна директорот Наумовски, со собраните средства беа набавени професионален фотокопир, разглас за училиштето, инвентар и други потребни средства. Ваквите настани наставниците и родителите секогаш ги поддржуваат, остварувајќи преку нив и поблиска соработка за унапредување на наставно-воспитниот процес.